Поминаа десетина дена откако во Охрид е отстранета спомен плочата од НОБ пред градбата на Димитар Влахов, чиј изведувач е Нефи Ик. Спомен плоча која сведочи дека во таа куќа на 26 и 27 ноември 1941 година биле осудени со смртна казна и казна затвор неколку комунисти поради организирање вооружено востание на македонскиот народ против бугарскиот фашистички окупатор и антифашистичката определба на македонскиот народ за време на Втората светска војна. И покрај бурните реакции на охриѓани, до денес не се огласи ни Општина Охрид, ни градоначалникот на Општина Охрид Кирил Пецаков со реакција и со осуда на овој вандалски чин. Кому во Охрид му пречи овој дел од македонската историја, на македонскиот народ, кому му пречи народно-ослободителната борба на македонскиот народ и неговата антифашистичка определба? Зошто молчи Општина Охрид и градоначалникот на Општина Охрид во врска со овој вандализам и зошто со нивниот молк го газат достоинството на охриѓани и достоинството на македонскиот народ?